Владата и синдикатите се поблиску до заеднички прифатливо решение за платите во јавниот сектор. Веќе в понеделник се очекува нова средба, а до тогаш Министерството за финансии ќе анализира како синдикалните барања би се одразиле врз буџетот. Вели во интервју за ТВ24 првиот човек на ССМ Слободан Трендафилов. Синдикатите остануваат на барањето, зголемување на платите врз основа на податоците за инфлација, според кој минатата година таа беше двоцифрена, односно нешто над 14%. Според пресметките на синдикатите, ако функционерите си ги намалат платите и ги доведат на ниво од пред покачувањето за 78%, за секој еден вработен во јавниот сектор би имало по 1500 динари за покачување на платата. Сметаме дека оваа година платите на вработените во јавниот сектор треба задолжително да покријат инфлацијата и на таков начин да се излезе во пресрет на вработените во јавниот сектор да не изгубат од нивната куповна моќ. Дел од синдикатите размислуваат во насока тоа да биде 12,55%, колку што се зголеми минималната плата и да на таков начин да се усогласат платите на вработените во јавниот сектор со порастот на минималната плата, или пак процентот за кој е порасната просечната плата, 10,9 како процент, да биде основниот параметар, имајќи во предвид дека од март 2025 година токму просечната плата ќе се множи по коефициент за сложеност, како што тоа е денеска случај за функционерите. Без да прецизира одредени детали, министерот за финансии Фатмир Бесими е оптимист. Во интервју за МИА, Бесими вели се поблиску се до решение за платите. Смета дека ако продолжат со ова темпо, за неколку дена ќе се заокружи ова прашање. Коефициентот да се воведе како нов модел и секако размислувањето дека тоа динамиката, механизмот што ќе дефинира динамиката на платите да биде поврзано со просечната бруто плата. Според климата и интензитетот на разговорите, мислам дека сме многу блиску. Минатиот месец на едно 4-члено семејство за минималните трошоци му биле потребни повеќе од две минимални плати, или 48.543 денари. Според пресметките на синдикатите, иако во однос на претходниот месец има благо намалување на вредноста на синдикалната кошничка во јуни, сепак трошоците за храна и пијалоци се зголемени. А од почетокот на енергетската криза пак, според податоците на Заводот за статистика, првпат стапката на инфлација во земјава падна под 10%.